zakoni. Da, moraju ga prihvatiti uslovi za vlezeš na forumu. Без тоа не. Тоа ми беше асоциација за љубов и велам, да, Марија, овде ти е местото и сите оние драги наши пријатели кои што ќе сакат да станат членови, да им кажеме на која веб страница тоа може да го направи. www.tushefanclub.com Марина, кај кажа? www.tushefans.com www.toshefans.com Да, тоа е веб страница. И www.toshe-mk.forummotion.com А од toshefans.com нема понатаму линкови до останатите? Има кога кликнете веќе на тоа што одбирате. Ке се појави сам линк. А вие влагате на главната страна која предвидете на вас. Душа. Па и ние да застанеме малку на главната страна. На главната страна, она што денеска ќе се случува на 5 октомври, ова би сакала 2-3 пати да го повториме за да го запаметиме сите и да делуваме веќе денеска. Па значи по повод последниот концерт на Тоше, што беше на 5 октомври во пред 2 години. Денес фановите ќе организираме собир на плоштад од 19:30. Значи, ќе пееме песни од Тоше, ќе правиме звезда на него, како што и сакаше, затоа што не се организира концерт, преместен за неговиот роден ден, така да ние сами се организираме. И ги повикувам сите фанови негови, денеска ја дојат на плоштад во 19:30. И оние кои што не се така страсни фанови сите како вас... Сите кои што го обажават Тоше. Да. Сите сме поканети да бидеме таму да. И да го создадеме звезденото небо. Колку повеќе нема, толку повеќе звездички. Толку поубава. Повеќе звездички ќе создаде. Ангелина, доаѓаат луѓе од цел Балкан, да речеме денеска. Твоите сознанија, од каде се најавени фанови дека ќе пристигнат денеска во Скопје на плоштадот? Македонија сигурно најмногу фанови. Така. Потоа ќе има фанови од Србија, Хрватска, Бугарија и многу уште земји на Балканот што се наоѓаат. Самра, ќе има од Албанија? Имаш некои сознанија? Само микрофонот се секојаш држи си го во рака за да се комуницираме? Мислам дека да, ќе има. Има доста најавени, па бројката ќе видиме после. Ќе биде големо звездено небо. Сега вие ќе се препознаете, меѓу вас се препознавате? Кои сте фановите? Се препознавате? Па сите сме фанови, ако мислите по форумите дали се знаеме? Не. Еве денес како на плоштадот ќе бидеме сите ние, да. Мислите колку многу народ, вие се препознавате меѓу вас? Зборувам сега за фановите, затоа што вашата... Затоа што сме по фан клубе во групи, епа некој да, некој остават слики, значи има такви теми да се запознаваме меѓу себе, некои сакат оним да останат. Затоа што има уште нешто што мене ми е интересно, а сега ќе им биде многу интересно на оние кои што прв пат слушаат за фан клубовите, поточно за нивната работа. Може би некогаш се конектирале, меѓутоа не се задржале подолго. Дека секој од вас си има своја омилена сликичка на Тоше, значи јас никаде не видов дека вие оставате поединечна своја слика, Кристијан со неговиот лик, или Марина, или Ангелина. Комуницирате, а долу ви е напишано името или како сакате да се представите? Да, значи, тоа е како еден вид идентитет на форумот. Значи, секој си има посебна слика ставена, тоа е аватар. Така. Доле под членот има подпис. Најчесто на форумите на Тоше тоа е некој стих од песна. Значи, како ја доживеале, тие ја пишуваат во тоа подписот. Или пак некои нивни лични чувства пишуваат во тоа. И така секој има различни. Сега ќе најавиме блок реклами, а веднаш после блокот реклами ќе ве прашаме до каде е акцијата која што ја преземавте, затоа што фановите презема акција за да се случи приказната за Тоше во шоуто на Опра. Фановите во Хрватска, колку што јас дознав, дека инсистираат, бараат, има процедури за да има улица со која што ќе го носи. Тоа сите го прават во сите земји, значи во Македонија се прави. Значи, ние немаме поим колку многу вие прават. Да, многу. Колку хуманитарни акции се покренати и се случуваат. Да, Марина, сега што ќе се оствари, ќе се оствари. Колку приказни има на форумите од луѓе кои што зборуваат за личните чувства како музиката на Тоше влијае врз нивниот живот. Значи, оние на кои што едноставно се надополнувате меѓу вас. Форумите е место кое што највеќе можеш да се искажеш. Значи, све што сакаш ке кажеш. Раскажуваат луѓе за сонови, или оние кои што го сонувале Тоше, како доживеале тоа, за чуда поврзани со Тоше. Прекрасни работи. И за тоа ќе се разговараме, драги наши пријатели, после блокот реклами.
te pasará nada, compadre. Te voy a proteger. Te protegeré bien, compadrito. ¿Y qué pues, Chinito? ¿Cómo está mi comadrita la Lupe? ¿Y los muchachos? ¿Están todos bien? Nada que decir en contra del señor Ricky Montano. Nada que decir. Večerva vo 20 časot. Anali. Borbata prodolživa. Brojni nagradi ги očekuvaat najdobrite. Pridružete im se na finalistite. Kviz, brojki i bukvi. Prijavuvanje na telefon 02-32-37-040. 24 časa non-stop. Konečno i kaj nas. Dvoje Najkulin kompleks, matičen mleč, ekstrakt od senki na crno grozje, zelen čaj, organski germanium 132, japonska formula G132, e najsilniot antioksidans, svetski imunostimulator, koji go zgolemuva nivoto na interferonot i go štiti organizmot od napadot na slobodni radikali. Влезете во светот на удобноста со новиот бесплатен Дормео каталог. Открите го својот идеален душек, перницата која ја посакувате, омилената постелнина и сите останати Дормео производи за кои сонувате. Јавете се на бесплатниот телефонски број 0800-1-44-44 и нарачајте го својот бесплатен Дормео каталог за добра ноќ и уште поубав ден. Во сите продавници на Промес. За сите потрошувачи, голема октомвриска акција. На малени цени, јунешка картина 269 денари, свинска картина бут за 249, свински врат 209, јунешки врат за 199 денари и мелено месо за 199. На изненадувањата им нема крај. Ја могу то. Ја иначе знам да музим. Ја сам рођена сељака, шта да радим? Знам и да радим многи друге ствари. Добро, без ваших коментара, молим вас. Музе конзо се. Мало, он ће да те умирише. Ћао. Морам да те само диркам овде добро. Lo quiero todo en un santo. ¡Quiero cerca de mi mujer otra maldita vez! Sirenita conoció a mi hijo y por poco le dice a Hernán que no es hijo de José Miguel. El señor José Miguel no es papá de Hernán. Nicolás es tu verdadero padre. Siento dentro de mí que estoy esperando un hijo tuyo. Од понеделник до петок во 19 часот и 10 минути. Рајска бура. Вели, ние не можеме да пееме во име на Тоше, но затоа можеме да израдуваме уште некој во негово име. Ова ни го напишала Марина. Јас сум Марина, модератор на Тоше фан клуб, на првиот неофицијален меѓународен фан клуб форум, посветен на нашиот Тоше Пројаски, кој е формиран пред несреќата. Значи, клубот си е формиран на 16 јануари 2007 година и функционира до ден денес. Станува збор за најбројниот по број на членови, нели? Затоа што има цирел бака. Така, еве, ја нејзината информација, а Марина која ќе може ќе ни дојде и мислам дека има многу приказни таму, нели? Ете, затоа што Марина мислам дека не следи во моментот, ќе и даде ми идеја на што да размислува сите оние кои што на кои што им се случува чуда, а кои што ги има приказните таму, од кај да се од Балканот, а ги има многу, ќе ги поканиме да ни дојдат тука и така тоа што да ни биде секој ден и во муабетот, и во муабетот, а фотографијата е тука.